фокусирано на AI. Да, доста луѓе се плашат, доста луѓе гледат оптимистички, Photoshop прави, ќе генерира сликата на патека на свашта, ќе видиш што искачат сега. И секој ден тоа станува се поочигледно и агресивно и застрашувачки, ама од друга страна, опортунистички, затоа што кога играш со алатката, ти сваќаш до кај е лимитот и до кај е предноста кај што можеш да аплицираш. И тоа што можам на други да кажам е дека jump in. Сега е златна доба.